Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва имаме двајца гости во две засебни интервјуа. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов и специјалниот представник на Соединетите Американски држави за Западен Балкан Метју Палмер. Are you, I mean, US administration in contact with French President Emmanuel Macron and concerning his stance over the future EU enlargement? We've certainly made clear to our French partners at very senior levels that we're deeply disappointed with the position that Paris staked out in the European Council meeting. And we have encouraged France to work with their European Union partners in pursuit of a consensus. Од каде гаранцијата дека тој нов јавен транспорт ќе биде побрз, поефикасен од тоа што е сегашниот, што, ако веќе се користат истите линии? Затоа што физички ќе го одвоиме тој сообраќај во останатиот сообраќај. Едноставно, таму ако сакате да влезете со автомобил, физички нема може да влезете. Оперативната брзина на овие возила ќе биде некаде помеѓу 35 и 40 км на час. Тоа значи отприлике просечна. Колку за информација, сегашната оперативна брзина на автобусите во јавното собраќање предпријатие 13,5 км на час. Бидете на Алсат со интервјуата, се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. По тридневниот престој во Скопје, средбите со државно-политичкиот врв во земјава и со амбасадорите на САД од регионот, специјалниот американски пратеник за Западен Балкан Метју Палмер даде интервју за 360 степени. Теми во разговорот што го води Владимир Мирчевски се неможноста Европската Унија да постигне консензус за отворање преговори за членство со Северна Македонија, можните последици од тоа во земјава и во регионот, иднината на преспанскиот договор, заедничките српско-руски воени вежби и најавата од Белград за набавка на руски ракетни системи, диалогот Белград-Приштина. Mr. Palmer, after the failure of European member states to reach a compromise on opening accession talks with North Macedonia, is the Prespa agreement at risk? Two points here, legally, because it is linked with opening EU chapters, and politically, because the government lost a strong argument why it has signed the Prespa agreement at the first place. And on the other hand, we have the opposition, which was and still is against the Prespa agreement, and opposition now got its grounds. Thank you for that question. I think it's an important question, and I would begin by underscoring what it is that the European Council did and did not do last week. They did not say no to North Macedonia. They didn't deny the opening of accession negotiations. They were simply unable to reach consensus. And what they did is they indicated that they needed to look at this matter further in the context of a broader discussion on the enlargement process with an eye towards reaching an agreement this spring. As early as May. So what we intend to do is to work with our European partners to encourage a positive decision on the part of the European Council for the opening of accession negotiations with North Macedonia, with Albania, as early as possible. Hopefully as early as March is achievable. But I don't want to start talking about whether this represents a threat to the Prespa agreement. I want to keep focused, we want to stay focused on North Macedonia's European perspective and the opening of accession negotiations as early as possible. When we speak about the Prespa agreement, the opposition, current opposition, says that if it has the third majority in the parliament, that it would revise this agreement over the name issue with Greece. What is your stance? Well, we strongly support the Prespa agreement. We think that full implementation of this agreement will contribute to regional peace and security and stability. It will support the prosperity of North Macedonia, of Greece, of the wider region. We'd like to see that move forward. There is a political campaign underway. We understand that. Politicians are going to make the best case they can to the publics. Strategically, we think all involved will understand the value of maintaining a strong partnership between North Macedonia and Greece. And we will work with our partners in Skopje, no matter who emerges from the electoral process, in support of U.S. goals and objectives and in support of North Macedonia's European future. Does it mean that it's impossible to do something with the Prespa agreement and its essence after North Macedonia becomes NATO member, let's say? I don't want to talk about hypotheticals, but I will underscore strong U.S. support for the agreement.
And strong U.S. support for the partnership with North Macedonia, which is in short order to become an alliance relationship. This is the highest order of relationships that the United States maintains. The PRESPA agreement has been fundamental to North Macedonia's European perspective and Euro-Atlantic integration, and we strongly support its full implementation. Are U.S. interests in North Macedonia and in the region at stake because of the no decision of the European Union to start negotiations both with Skopje and Tirana? Again, I don't want to make too much out of that decision. It was, first of all, it was deeply disappointing. We think it was unfair. We think it does not reflect the nature of the political, the strategic realities in the Western Balkans. The Commission has recommended the opening of accession negotiations with North Macedonia every year for nearly a decade. This country has earned that right to begin the process, and it's unfortunate, it's deeply unfortunate that the European Council was unable to reach a consensus on that issue. And in fact, you've heard the same thing from multiple European voices. I think it is a failure of responsibility on the part of the European Council that they did not reach that consensus. But again, it wasn't a no. No new conditions have been established. It reflects the realities of the inability of the Council to reach a consensus yet. But that does not mean that they will not continue to work towards achieving agreement on this consensus in the very near future. And the United States will press for that. The United States will push for it. The United States will advocate on behalf of both North Macedonia and Albania in that process. Are you, U.S. administration, in contact with French President Emmanuel Macron and concerning his stance over the future EU enlargement? We've certainly made clear to our French partners at very senior levels that we're deeply disappointed with the position that Paris staked out in the European Council meeting, and we have encouraged France to work with their European Union partners in pursuit of a consensus, including whatever discussions may be necessary about the enlargement process itself, in order to reach an agreement that allows for North Macedonia to operationalize its European perspective, to begin the process of negotiating towards membership, a process that everybody involved understands will take many years. There are many voices, even in the European Union, high-level officials that are warning that this kind of outcome on the European Council in Brussels leaves, let's say, the door open for stronger influence of some global players in the region. Mm-hmm. We're certainly aware of that risk. Ensuring a clear European perspective for North Macedonia has always been important in shoring up the resilience of North Macedonia and the institutions of North Macedonia to malign negative external influence, including in particular from the Russian Federation. I believe the Russian Federation remains opposed to North Macedonia's Western path, Western orientation, European perspective. They certainly worked very hard to undermine the prospects of this country becoming the 30th member of NATO, and they failed. I think the Russians will work against North Macedonia's EU aspirations as well. They don't wish to see this country as part of the Western camp, as part of the European family of nations. The United States strongly supports North Macedonia's Western orientation, European perspective, membership in NATO. And it's important here to underscore that the NATO process is moving forward. Just a few days ago, the U.S. Senate approved the instrument of ratification for North Macedonia's NATO accession. That's a significant step forward. There are still a few NATO members that need to complete and conclude their own procedures. The most difficult one, of course, will be Spain, which needs to get a government in place and the necessary parliamentary committee. It will take a few months, but it will be done. And I am hopeful that within the next couple of months, we'll be able to raise the flag of North Macedonia over NATO headquarters in Brussels. That'll be a great day, and I'm certainly going to be there for that. Follow up, we've seen a joint Serbian-Russian military exercise, I think it was called Slavic Shield 2019, where Russian systems S-400 were for the first time deployed on a military exercise out of the territory of Russian Federation. Mm-hmm. Is this a threat for U.S. interests? We have a strong military-to-military partnership with Serbia. In fact, I think inarguably Serbia's best military partner
is the United States. We train together. We work closely together. We have a strong partnership between the Serbian military and the Ohio National Guard, part of the state partnership program that has been such a vibrant and important part of our engagement across the Western Balkans region. This does not mean that Serbia cannot also have a relationship with Russia, including a military partnership, but we value the partnership we have with the Serbian military. We think it's more significant than anything that the Russians do with Belgrade. We do, of course, have concerns about not just the deployment of Russian military equipment on the territory of Serbia, but the possibility of Serbia acquiring significant Russian military systems, which would run the risk of triggering a review under the Katsa sanctions regime, particular to the acquisition of Russian military equipment. And we hope our Serbian partners will be careful and cautious about any such transactions. What are your expectations from the dialogue between Belgrade and Pristina in these circumstances? Because having in mind what happened in the European Union concerning Macedonia and Albania, what are going to be the incentives for Serbia and Kosovo to continue with their dialogue? Well, certainly the decision, the failure of the European Union to reach a decision with respect to North Macedonia and Albania sends a negative message to the region. We're hopeful again that we can get the European Council to reconsider that, make a positive decision, send the appropriate message to the countries of the Western Balkans, which is that there is a path forward to Europe that is open and clearly signposted. That's an important message to both Belgrade and Pristina as they consider the compromises that will be necessary in order to achieve an agreement on normalizing the relationship. Right now, in the context of the dialogue process, our ambassador to Germany, Richard Grinnell, is engaged with both Belgrade and Pristina, pursuing agreements in the areas of business and commercial ties that will hopefully incentivize the two sides to work towards a political agreement. That is a positive development, something that we're working in support of. I'll be traveling this afternoon to Pristina for meetings with political leaders and then on to Belgrade for meetings there. And in both capitals, I will be encouraging the two sides to work to get back to the dialogue table, identify the compromises necessary, reach an agreement, and open up the path to a European future for both countries. You said that NATO membership is happening in the future months. Do you see any issues in the military reforms in the army of North Macedonia? And let's say, what is the U.S. position on some issues like the composition of the Joint Chief of Staffs in the army? We value the partnership that we have in the military-to-military channels with North Macedonia. North Macedonia has demonstrated its commitment and readiness and willingness to be a strong ally. Its willingness and readiness to deploy alongside us, its willingness and readiness to develop and build the military structures that are necessary to participate as full partners and allies in NATO and to be strong, capable partners. There will, of course, be reforms that are necessary, including at the general officer level. It's really up to North Macedonia to pursue those reforms, but with an eye towards fulfilling its responsibilities as a NATO member, as a partner in the alliance. During his last stay in Skopje, Assistant Secretary Filip Riker, in the context of the dialogue between the government and the opposition on the law of the public prosecutor, stated that, I'm going to quote, that political games should come to an end, and he was referring to the behavior of the opposition. This issue is still pending. Have you opened this issue about the prosecutor's law with the leader of the opposition, Mickovsky, while you were here in Skopje? I met last night with Mr. Mickovsky. We talked about this issue at length. I made clear the importance that the United States attaches to this issue, to getting in place not just a PPO law, but a good law, one that advances the goals of rule of law, transparency, accountability, and good governance, one that sends the right signals to the European Union, one that sends the right signals to the public of North Macedonia, that those who abuse position, those who abuse
positions of influence and authority will be held to account. And it's very important that there be participation in this, not just of the governing parties, but of the opposition parties. That's true not just because of the mathematics. It's true not just because you need a certain number of votes. It's true because this should be a process to which all leaders, both in government and outside of government, are committed to for the betterment of the country. North Macedonia is approaching snap elections this spring. Mm-hmm. Are the political stability, the pace of the reforms, and the strategic orientation of the country at risk, having in mind that pre-election period is a bit turbulent period? I mean, that's normal, right? Democratic elections are fundamental to democracy, and elections offer the public the opportunity for change. That is fundamental to democratic practice. Our partnership is not with any one particular party or any one particular political leader. Our partnership is with North Macedonia. It's with this country. It's with the public of this country. It's with the people of North Macedonia. And that is firm and unchanging. Governments change. This is a normal thing. Parties that are in power fall out of power. Parties that are out of power come to power. I have no idea what's going to happen in the elections in April, and that's a good thing, right? That there should not be certainty in democratic politics. There should be opportunity. But I am confident that whatever party emerges from the elections in April with the opportunity to lead this country will be a good and a strong partner for the United States, and we will value that partnership. Having in mind what happened in the last couple of years in the country, do you think that the country is now on the right path, on the right track towards integration in the European family and NATO family? Absolutely. Think that everything is set up? I think that what you've seen on the NATO track in particular is extraordinary. If you go back as little as 2 years and to say 2 years from now, North Macedonia, the country that will be North Macedonia, is going to be right on the edge of membership in the NATO alliance, that would be considered an enormous step forward, an enormous victory for this country. And we are right there. This is a significant development. The decision by the United States Senate to approve the ratification of the protocol is a huge step forward. The decision by so many NATO members to approve the instruments of ratification, there's only a few that are left. This takes time. But this country will be the 30th member of the NATO alliance, and it will happen, I believe, quite quickly. That is a remarkable step forward. This country has a European perspective. We need the European Council to recognize that through an affirmative decision. That means getting the French on board. And it was really only the French who were in a position to say, not yet, to North Macedonia's application. Not no, but not yet. We have some work to do. And that work is not really about North Macedonia. North Macedonia has met the conditions. They've qualified. This is about the European Union getting its own act together. I believe they'll do so. They'll work on this. They'll find a path forward. This country has a European future. It has the strong support of the United States in securing and achieving that future. And in partnership and together, we will march down that road. Mr. Palmer, thank you very much. Thank you very much for your time. Grateful for the opportunity. Продолжуваме со емисијата. Петре Шилегов е на средината на 4-годишниот мандат како градоначалник на Скопје. Што направи и што не направи од тоа што го вети во изминатите 2 години е рамката за вечерашниот разговор со Шилегов. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата, добро вечер за вашите гледачи. Седнок ја присуствував на еден настат по повод 2-годишнината од вашиот мандат. Заминав со впечаток дека многу повеќе зборувавте за еднината во форма ке, отколку за тоа што сте направиле во изминатиот 2-годишен период? Прво, не може Скопје да трпи импровизација. Она што ни се случувало во градот, особено во изминативе 30-те години, е се освен стратегија на градот и е сериозно се видливи последиците. Што сакате од хигиената, сакате од загадениот воздух, она, совршено, сообраќајниот хаос, сите тие работи, онакви какви што ги имавме, полека-полека ги надминуваме.
Меѓутоа, не си дозволувам себе се никогаш во животот да носам брзоплети решенија, особено не на позиција градоначалник на главен град на држава, град, мојот роден град, Скопје. Од тој аспект гледано, дел од мандатот и тоа го зборува флани многу почесто од колку годинава, кажав дека сме во фаза на планирање на градот и дека полека-полека влегуваме во визибилноста, односно во полето на визибилноста, што оваа година и текако, мислам, нека Скопјани го видоа и може да ги приметат разликите со решенијата кои што ги нудиме, начинот на кој што работиме, квалитетот со кој што работиме, за поевтини пари од минатото. И работите едноставно полека-полека почува да не се случуваат. Не можете да дојдете и првиот ден да започнете, не знам, да градите. Планирање не се прави во предизборие? Планирање се прави во предизборие, меѓутоа ги ја планирате работата за базичните движења кај што сакате да го движите градот. Кога ќе влезете да по основ на тие базични движења кои што ги изборувате и разговарате со граѓаните во текот на кампањата, да влезете во микроменаджирање на микростратегии кои што се, значи тогаш нормално потребни се прво законските прописи, времето да го направи своето, да ги приберете реалните податоци кои ќе дојдете, на пример, не знам, не е 2 милиарди 850 милиони денари беше долгот на нашиот град кој јас на 25 октомври 2017 година седнав за градоначалник. И сега морате тука да ги избалансирате и во до крајот на 2017 и до крајот на 2018 година да ги избалансирате финансиските можности на градот визави тоа што можете или сакате да го потегнете. И затоа да речам беше 2018 година можеби за нијанса помирно тоа што се случуваше во 2019 година. И едноставно, еве, го напоменавте вие јавниот превоз во Скопје, тоа не е работа што вие можете да ја земете, да ја завршите, што сакам јас да кажам, некојаш имам печаток дека за некои битни, фундаментални работи, сакаме да се однесуваме како да поедеш до продавница, купиш леп. Едноставно, тука немате право на грешка, немате право на импровизација. Не, знаете, знаете како јас ве разбирам, но се надавам дека и вие, и ваши колеги ја учите таа лекција, дека во изборите и во предизборната кампања морате да бидете многу повнимателни, поодмерени во ветувањата и во очекувањата што ги билдате кај гласачите. Бидејќи, мислам дека тогаш ветувате онака како да работите, може да се направат како да одите да купите леп, а потоа кога ќе дојдете на функција, велите, е, не може сега толку, не може преку ноќ. Во ниту еден разговор мој со граѓаните, ниту во еден мој настав во текот на кампањата, јас не сум ветил за фундаментални работи на нашиот град. На пример, многу изјави ви подсетуваа што зборувавте за загадувањето на воздухот, да речеме. Апсолутно, и знам што е тоа што го имам направено загадувањето на воздухот, затоа што ако го третирате загадувањето на воздухот како проблем кој што можете моментално да го решите, тогаш дефинитивно грешите и дефинитивно лажете. Она што јас сум го зборувал во кампањата, дека од првиот ден ќе почнам да работам против загадувањето на воздухот. Што направивме? АЕ, врзано со загадувањето, ако сакате да кажете. Три се фундаментите, три се основите од кои што произлегува или се генерира загадувањето на воздухот, особено во зимскиот период, кога е повидлив за затоплувањето на домовите, јавниот сообраќајот општо и индустриската, да речем, односно индустријскиот прашина, не туку индустријското загадување. Е, што е сега? Во сите три работи кои што ги споменувате, еден куп работи се уште во најава. Значи, не се во најава. Например, во сообраќајот. Не се. На лепниците уште ги нема. Не се имплементиран. Ќе дојдеме во сход до тоа. Значи, по однос на затоплувањето на домовите. Правиме, веројатно, револуција во град Скопје после 30 или 40 години. Затоа што преку градски енергетски системи веќе сме во постапка пред регулаторната комисија за лиценцирање со цел да ја превземеме ние како град топловодната мрежа која што е сериозно неразвиена, односно 23% од нашиот град се покриени со топловодна мрежа. Таа не грижа за таквиот тип, дури да понудите на граѓаните поевтина услуга, убедливо најевтина и најеколошко решение за затоплување на домовите е централното грејање. Тоа беше целосно уништено во изминатите 30 години, дури сме сведоци дека беше даено во јавно приватно партнерство и тоа најздравиот на дел од мрежата кој што сега го контролира и го управува Balkan Energy Group.
а кој што па нема интерес да ја развие мрежата како таква, туку си направил кост бенефит на последниот број на корисници. Слушаме и веројатно веројатно целта ви е да ги споите тие три посебни мрежи. Да, затоа што еве да речеме по северниот дел, Топлана Север што би требало да ги обслужи Топанско, Скопје Север, Чаир, кој што се надвор од систем на организирано, во моментов има 776 корисници. Што е идејата на спојувањето? Идејата на спојувањето е да ја споите топлинската енергија во смисол дека Топлана Север може да произведе топлина за крајен корисник во Карпас 4. Која ќе ги измешате енергиите кои што ги произведуваат топлините во Скопје, тогаш цената на парното грејење во северниот дел ќе се намали за 20-30%, колку што е сега поскапа и затоа е неатрактивна за луѓето. Значи, ние со еден цевковод од околу 2 км, дали ќе пенетрираме кон јужниот дел на градот на цевководот или кон елем енергетика од оваа страна, ќе овозможиме на луѓето, а ќе се сложиме не се малце, зборуваме за преку 100.000 жители во овој дел на градот, може би и повеќе, најмалку 40-50.000 домови да дојдат до многу поевтин енергетски, многу поеколошки. Да, прецизни ли сега... ви се овие калкулации? Оти сега ве слушаат луѓето и велат, замислете, ќе плаќаме 30% од тоа што сега плаќаат. Утре ќе ве држат за збор. 30% поевтино за луѓето кои што гравитираат кон она што сега го нарекуваме Топлана Север. Добро. Значи, прецизно кажувам, Топанско, Чаир, Скопје Север, делови од Бутел 2 ќе може да влезат во целиот тој систем. И имам во предвид дека и изградиве кои што се изградени во меѓувреме во Чаир и во тој дел од градот се со инсталација внатре за парно грејање, меѓутоа не се приклучени на системот токму заради тоа што Топлана Север како енергетски остров во овој дел од градот произведува скапа енергија и услугата што ја дава е скапа. Значи, замислете, ако до сега, рандом ќе ги кажам паушално оцените, ако до сега во северниот дел од градот треба да платите 5000 денари за затоплување на станот 60 на квадрати, од кога ќе ги споиме, се ствара можноста граѓаните да платят 3500 денари. Што не мислам дека и плюс ке го ја добијат комоцијата на централното грејење и овие 40-50 000 домови кои што се во овој дел на градот, кои што сега не знаеме како се затоплуваат, ќе ги внесеме во организиран и ефтин систем. Е сега, што е тоа е, кога тоа може да се случи? Тоа е, Васко, фундаментално решање на проблемот со загадувањето. Тоа е потребно време. Единствено, веројатно, во нашата држава во последниве 30 години, кој што еден капацитет не сака да го даја да се приватизира или да го даја во јавно-приватно партнерство, туку го бара да припадне повторно на градот, да не кажам на граѓаните. Што е проекцијата, кога тоа може да се случи? Ако ние добиеме лиценцата за дистрибуција за таа претендираме, очекувам дека ќе добиеме до крајот на оваа година, веќе наредната пролет ќе почнеме и копаме цевководите, односно да спојување за следната сезона да може да ставиме на граѓаните опција да може да бидат приклучени на централното грејење. Секој друг пристап е волонтаристички, политиканство и импровизација. И не го решава проблемот во неговата срж. Затоа велам, сакам да ги решаваме проблемите. Ние ќе го имаме проблемот со загадувањето, веројатно долго. Зошто? Затоа што... Што е субвенционирањето за инвертери? И тоа е дел од програмата, затоа што некаде и тоа ќе биде дел од условите, онака како што градот Скопје беше пионер во таа, да речам, акција, кај што субвенциониравме. Не, оти велите, ова се друго е волонтаризам? Не, ова се однесува на делови од градот, тоа почнем да кажам. Условите под кои што граѓаните ќе може да ги добиваат инверторите е да имат потврда дека е технички невозможно да бидат приклучени кон централното грејење или да или дека користат нееколошко горивен погон. Значи, стратегијата на градот која што сме работеле енергетска предвидува каде продолжуваме со развој на топловодната мрежа и кои се бенефитите кои што можеме да ги понудиме на граѓаните. Ако ГЕС се развие во онаа димензија во која што јас ја размислувам и на која што сега веќе работиме со добивањето на лиценците, тогаш ќе можеме на граѓаните да понудиме и социјални пакети за приклучување. Затоа што не секој граѓанин ќе може да се приклучи, меѓутоа остануваат делови од градот каде што ќе треба да влеземе со гасификација и делови од градот кои што едноставно технички е невозможно да ги внесете во систем на организирано затоплување, тука легуваат во игра инверторите. Рековте три базични работи се. Втората базична е она што вчера... Зборувавте за загревањето, транспортот е втора. Транспортот не можете да го
гледате во исклучиво во смисол на на јавен транспорт, туку на целиот сообраќај што не се одвива во градот. Она што ние во моментов го имаме е јавен транспорт кој што е спор и неефикасен. Не до крај комотен. Еве не можам да речам дека не е ефтин. Не можам да речам дека не е ефтин. Меѓутоа не можете да се ослоните на тоа дека ако се качите во градски автобус дека на време ќе стасате на мокаш сакате. Плюс е лошо конектирано од еден до друг крај на градот. Зошто? Затоа што последната анализа студија за потребите на јавен транспорт во Скопје е направена 1984 година. И тогаш се воспоставени автобуските линии овакви какви што сега ги познаваме. Што тоа значи? Тоа значи дека во 2019, скоро 2020 година, ние се возиме со градски автобус за потребите на Скопјани кои што живееле во Скопје во 1984 година. Главна... И сега тука треба да направите, ако го возможите транспортот овој за кој што верувам дека ќе проговориме вечерва, тогаш луѓето ќе разберат дека е многу побрзо, поефтино, поефикасно да стасаат од една до друга точка на градот со јавниот транспорт, отколку да се движат со собствениот автомобил. Да. Од вчера главна тема е тоа, од седницата за пратенички прашања, на која што премиерот најави електричен трамвај на гуми, така рече, да. За вие вечерта на тој настан за кој што зборував на почетокот на нашиот разговор по повод две годишнината од вашиот мандат, да кажете дека не станува збор за класичен трамвај, туку станува збор за систем кој што се вика Bus Rapid Transit. Да. Што е на некој начин побрз автобус, така? Не. Но на друг погон. Е, значи, она што го работиме, она што е кажано, се верувам дека во недостаток на време за одговор на пратеничките прашања и премиерот не можел до крај да го елаборира пред пратениците одговорот, станува збор за возила така наречени траклес трам. Значи, трамвај без шини. Кој што, значи затоа е на гуми, се движи на гуми, што подразбира тоа? Тоа подразбира дека нема да имаме потреба да го прекопаме градот, да поставиме шини, ниту пак имаме потреба да поставиме електрична инсталација. Зошто? Затоа што она што ние го работиме како техничка спецификација во градот, подразбира траклес трам со fuel cells, така се вика тоа, согорување на келии. Согорувањето на водородните келии произведува електрична енергија што ги движи, а нус продуктот е водена пара. Значи нула загадување од страна на јавниот транспорт. Каде тој систем е во моментот применет? Например, во Европа? Во Брисел, например. Добро, во Брисел. На истиот водороден на, да, погон? Да, да. Дори овде, кога речем Банкол, шо исто така го спомена премиерот, во погонот што ги имат овде во Тирзоната, произведува обични автобуси на fuel cells на водород. Кој што ги продава и ги работи за германскиот пазар. Што значи дека таа технологија ја постои во светот, работи во светот, функционира во светот и е врвен дострел, да речем, во моментот. Некои прашања што логично се наметнуваат, велите нема да го прекупуваме градот, тогаш од каде гаранцијата дека тој нов јавен транспорт ќе биде побрз, поефикасен од тоа што е сегашниот, што, ако веќе се користат истите што, линии? Затоа што физички ќе го одвоиме тој сообраќај во останатиот сообраќај. Едноставно, таму ако сакате да влезете со автомобил, физички нема да може да влезете. Значи коридорот ќе биде ионака како што функционира во светот сега, затоа што ние имаме малку лоши сообраќајни навики, па блегуваме во линиите што де факто знаеме дека се за автобуски сообраќај со возилата. Тоа едноставно ќе физички ќе оскречиме. Добро, што значи еве да речеме за овој автопат од Битпазар што води кон Ману? Вака. Каде ќе се движи? Вака, сега ќе ви кажам, различни се техничките решенија за двата правци. Она што е за мене многу битно и она што го разговараме со владата е дека ќе престанеме го делиме овој град. Да престанеме со еден впечаток што мислам дека го има сите во минатото, сега не во овие две години, тоа јас го осеќам на терен, дека се инвестира од онаа страна на Вардар. Од оваа страна на Вардар, значи десна или лева, има многу малку инвестиција. Она за што зборувам како квантитет на пари помеѓу 90 и 100 милиони евра, подразбира изработка на ваков систем и функционирање на овој систем на релација Ново Лисичко-Ќорче и Киселовода-Бутел 2. Што тоа значи? Тоа значи дека на оваа првичната линија, кичмата на Скопскиот сообраќај, веќе имаме изградена булеварска инфраструктура, од која што ќе одземеме една од коловозните ленти,
која што ќе биде во функција на јавниот транспорт. Која? Од трите? По овие, по она што ние го работиме во градот, она што моментално важи за најбрза лента ќе биде одземена за потребите на сообраќајот, зошто затоа што можете и поекономично да поминете и во средишното зеленило да поставите автобуска станица, односно станица која што ќе служи за двата правци. Значи нема да правиме непотребни трошоци. Ке поминува низ центарот на градот, кој што во меѓувреме паралелно. Затоа, знаете, кога ги правам најавите и кога зборуваме дали си ветувал или не си ветувал, некои работи морате ги доведете да се движат паралелно. Не можете да го завршите, да го затворите центарот на градот со автомобилски сообраќај, ако на граѓаните не им помините алтернатива. Еве, а стаса алтернативата, јас знаев дека е стаса, на која го најавив, да речам, пешачкиот дел од центарот. Значи, на релацијата исток-запад. Од Новолишче до Ѓурче, ќе одиме на овој начин, на релацијата од Кисела вода до Бутел, заради тоа што имаме недостаток на инфраструктура од ист квалитет, одиме со најдесната лента. Значи, таа ќе биде за нијанса. Независно што деле... Независно затоа што не можете се насреде трака, насреде линија да го прекинувате со обраќајот, ја фаќате едната работа и ја терате од почеток до крај. Со тоа што од Бит Пазар до Джон Кенеди во делот на улица Цветан Димов ќе има проширување на лентите, а возилата ќе одат на скроз десната лента, со што ќе решим уште еден голем проблем на луѓето што живеат во овој дел од градот, а тоа е кој кај стигне да остави автомобилот. Ќе има место за тротуар? Абсолютно, таму ќе се отворат целосно тротуарите и конечно велосипедската патека, за која што исто така синоќа проговорив, ќе може да почне да функционира и во делот. Да, имавте едно прашање, да. Зошто нема велосипедска патека од тој дел на градот, од Бутел, од Чаир, кон центар, вие рековте дека верувате дека со ова ќе се отвори простор и за таква патека. Добро, можно ли е да се случи сепак овој пристав дополнително да го угуши и онака Скопје во смисла на фреквенција на сообраќајот? Ако одземете уште една лента од овие кои што сега ги има, може ли да се угуши сообраќајот? Па не, суштината е и он современиот начин на транспорт на луѓе, вие брзо да стасете од точка А до точка Б, не со кое средство. Добро. Ако вие вам, сакате ако, да дестимулирате вам, абсолютно, користење на автомобили. Токму така и го почнатме загадувањето. Ако имате ваков систем, сега зборуваме дека фреквентноста што ја предвидуваме ние во документацијата што имаме спремна скоро целосно за едната и на крај сме за втората релација, предвидуваме дека ваков тип на возило со капацитет од преку 200 патници, ќе имате на секој 3 до 4 минути на автобуска станица. Сега, дали добро ве разбирам, ќе има само две главни линии, така? Да. А до нив како ќе се стигнува? Паралелно, кога ќе отпочнеме постапката за набавка на овој систем, започнува и постапката на студија за анализа на потребите, да речемо, наше последен пат направено во 1984 година, во која што ќе бидат формирани така наречените линии за снабдување. Што би се рекло, се рандом зборам да не бидам сватен лошо, ако живеете во Радишани, автобус ќе ве донесе до првата точка кај што поминува главната линија и ќе се врати назад. Значи автобусите нема целосно да бидат исфрлени од употреба. Нормално затоа што не можете да го воспоставите овој систем, на пример или автобусите што возат приградски сообраќај, оние ќе ги наместо да одат до транспортен центар, не се има лудо решение. Значи ви имате околу 40 и нешто линии што ви завршуваат у центарот на градот, у транспортен центар. Значи, не знам колку автобуси дневно ни поминуваат таму, мислам бројани ни се тие возила, ги знам, меѓутоа чисто за јавноста, тоа ќе биде едно предпријатие, една карта ќе се купува за јавен. Значи вие ќе можете како граѓани на Скопје, еве го спомнав Радишани, кој ќе се качи во автобусот во Радишани, превозот да му важи до неговото симнување, односно излегување од системот. Значи вие нема потреба пак да валидизирате, немате потреба па да купувате, туку се качувате на првото возило што доаѓа, заменувате за центар. Податок што е многу битен да речам за вас или за граѓаните во овој момент, она што ние работиме оперативно во студијата што ја спремаме, е дека оперативната брзина на овие возила ќе биде некаде помеѓу 35 и 40 км на час. Оперативната брзина, тоа значи отприлике просечна,
Колку за информација, сегашната оперативна брзина на автобусите во јавното сообраќање предпријатие е 13,5 км на час. Што значи скоро 2,5 до 3 пати побрзо. Што тоа значи? Тоа значи дека последните 44 милиони превози кои што ги правиме годишно, токму заради можноста многу брзо, лесно, комфорно да стасат од точка А до точка Б, очекувам дека ќе ги качиме на околу 60 до 65 милиони, зборувам за целокупниот систем, што за прв пат, после долги години, може да го донесе јавното сообраќајно предпријатие Скопје, јавниот транспорт Скопје, на ниво на економска исплатливост. Дали новиот транспорт ќе ги чини поскапо граѓаните на Скопје? Не очекувам, не очекувам. Тикетингот е една сосема поинаква наука. Не очекувам затоа што ова што го набавуваме е и покапацитетно, значи ќе го зголемиме бројот на патници од една страна, од друга страна е поевтино. Поевтино во смисло на експлоатација, поевтино во смисло на гориво, поевтино во смисло на одржување. Ние во градскиот систем, во системот на градски сообраќај, во целокупниот систем годишно чини некаде околу 27 до 28 милиони евра, толку е, да речам, турноверот на целокупниот систем, од кој што по правило околу 450 милиони денари или околу 8 милиона евра ги дотираме од буџетот на градот. Е сега ако го доведеме на ниво на економска рентабилност, тогаш овие 8 милиони евра дефинитивно еве половина од нив да успееме да ги заштедиме, 4 милиони евра колку што еден мост преку реката Вардар ќе заштедуваме годишно. Тоа ќе значи дека кредит и кредит да враќате сигурно. Од каде тие 100 милиона планирате да ги најдете? 100 милиони евра знам дека владата ви треба за помош, за претпоставка за кредит. Финансирањето на целиот проект всушност ќе биде владино финансирање, како што беше и субституцијата на возниот парк што беше направено пред 10-тина години. Е сега кај е куриозитетот? Пошто се и се што ќе се изнаслуша човек, на пример, колку за ваша информација, ова е нашата проекција дека ќе не чини меѓу 90 и 100 милиони евра. Замената на возниот парк на ЈСП во 2011 или 12 беше, сега не ме фаќате за збор, чинеше 80 милиони евра. Значи, ако се знае, меѓу тоа, овој град го возеа луѓе што поима нема што е Скопје. Нема визија за тоа кај треба да оди една урбана средина. Нема представа што значи организиран транспорт, што значи организирано загревање, што значи организирање на служби на градот. Скоро обратно беше, како да имаше чувство дека кој се треба да се врати оти на Петре лошо моди. Ама окей, јас кажувам, ова што го зборувам, гледате со колку податоци излегувам вечерва. Мислите ли дека лесно се доаѓа до тие анализи? Мислите дека лесно се доаѓа до тие бројки? Мислите дека можете брзоплето да ги направите тие работи? Мене што ме боли, ова како систем на транспорт, веројатно со малку поинакви средства ради технологиите во 2011, може да го направат пред 10 години. И која ќе речам дека овој град, неам поима што правиле 30 години луѓето пред мене, на тоа мислам. Свесен сте за недовербата со која му се пристапува и на оваа најава, веројатно затоа што до сега неколку пати слушавме од предходни градоначалници за идејата за воведување трамвај. Не ваков, не на ваков начин се разбира, но предпоставам дека сте свесен за одговорноста која што ја носите на овие јавно изречени зборови, за тоа дека сепак ова ќе треба да се потрудите да го воведете во пракса. Градот е и јас. Скоро една и пол година работиме на ова. Дело техничките решенија на председателот на владата му ги презентирав кон крајот на минатата година. И мислам дека они го спомна трамвајот, го актуализираше некаде во интервју за ТВ24 беше, кога на крајот на минатата година го спомна трамвајот во Скопје. Значи, градот е спремен. За жал, во системот на финансирање на единиците на локална самоуправа и заради тоа колку чини системот, ова веќе не зависи од градот. Ова зависи од владата. Затоа што финансирањето треба да дојде таму. Што се однесе до нас, во моментот кога ќе ги завршиме, а си денес имаш потврда на изјавите од вчера, дека се очекува дека во првата половина на ноември формално ќе се завршат овој дел од работите од страна на владата на Република Северна Македонија, градот ќе може пред истекот на оваа година да ја распише тендерската постапка. Сега не сме дојдени до недостатоци на волја, што е многу битно, а сме технички целосно спремни да можеме да влеземе во реализација на овој проект. Кога би почнала реализацијата, што мислите?
Па ако го распишеме тендерот до крајот на оваа година, целокупната постапка отприлика 4 до 5 месеци, ние веќе во текот на наредната година ќе започнеме со имплементација, таму треба да изградиме и депо во Ново Лисиче и тој тип на работа, меѓутоа моите очекувања се некаде до дека би можело во рок од една и пол година целото да биде завршено. Да, вие зборувате за тоа дека верувате дека ова може да се заврши до крајот на вашиот мандат. Да, да. Немаме уште многу време, сакам да ве прашам за проширувањето на Пластичарската улица. Кога почнува? Почнува годинава. Добро, сигурно? Сигурно, затоа што е отворени се понудите. Другата недела е електронската аукција, јавното надавање. Таму имаме 5 фирми кои што имаат конкурирано. Треба да се одржи електронската аукција, да ги почекаме после тоа роковите за жалба, изработката на сообраќаниот проект. Синоќа малку на шега беше примено тоа кога рековте дека е таму ќе има велосипедска патека. Е, да. Па слушав коментари кои велеа патека за продавање велосипеди или за возење велосипеди? Вака, да ви кажам една работа. Ја не можам да одговарам за работата на другите институции во нашата држава. И затоа, заради некогаш, не затоа што сакам да нападнам се некој, не го кажувам ова со лоша намера, меѓутоа приоритетите на институциите се различни. Различни се приоритетите на град Скопје визави ова, она инспекција, Министерство за внатрешни работи, кога ги видовме тие аномалии на системот, ја го промовирав концептот на комунална полиција. А ако се имплементира тоа, веќе сме при крај во разговорите со за децентрализација, втората фаза за децентрализација и градот Скопје добие комунална полиција. По проекциите што ние ги имаме направено, би требало да до крајот на 2020 тоа да биде завршено, тогаш ја ви гарантирам дека на ниту еден тротуар во Скопје понатаму нема се продава роба, не па на Пластичарска. Затоа што или ќе ставиме ред во овој град и ќе научиме да живееме по правилата на урбано живење, или овој град нема да го биде. Компромис околу некој работи едноставно не смеете да направите, особено кога водите главен град. Ги користиме сите можности кои што во овој момент ги има градот и ги имаат општините кои што се во составот на градот, да направиме што е можно по унифициран настап и тоа ќе го видат луѓето веќе во наредната недела. Ги унифицираме инспекцијските служби на градот и на општините и очекувам дека за многу други работи ќе имаме таков еден унифициран настап со цел да воведеме ред. Зошто? Јас не познавам човек со реални, нормални разбирања и сфаќања кој што не сака да има ред. Не познавам. Значи, пошто би биле луѓето што живеат во Чаир или на Пластичарска, или Кисела вода, или, не знам, Ѓорче Петров, поинакви од луѓето што живеат во Карпош, во Центар, во Аеродром. Зошто би ги делели? Зошто, например, на тротуарите во Аеродром, булеварите во Аеродром, не ни се продава рова, не се продава одека на Пластичарска? Па нема да може да се продава. Едноставно, затоа што таму не е местото, местото на робата е во Дуќаното. Добро, има уште многу теми. Скопје тема, јас кажав, Скопје тема што не престанува. Од третирањето на отпадот, веројатно сакав да зборувам малку и за образованието, но ние имаме и други формати и ќе ги работиме тие теми низ тие формати. Да. Благодарам за вечера што бевте. Мене ми е една од најдрагите работи во овие две години интегрираното образование за кое што усвоивме стратегија, да ги измешаме децата, јас што викам, затоа што кога се запознаат децата, ги надминуваат стереотипите. Тоа веројатно е малку познато дека во 4 средни училишта во Скопје има интегрирано образование во кое што македонци и албанци главно, но и другите од другите етнички заедници учат заедно. Усвоивте стратегија која што вели дека до 2024 ова треба да се воведе во сите средни училишта во Скопје. Интересно е дека ова не му успева на МОН на државно ниво, а еве вие велите дека вам ви успева на локално. Па ние една година го работевме тоа, така што оваа стратегија што усвоивме по основ на податоците кои што ги добивме таа пилот програма што добивме во рамките на минатата учебна година. Така што, окей, градот е добар, градот е функционален, луѓето во него се прекрасни, Скопје. Нема подобри луѓе на светот Скопјани, само треба да знаеме на правиот начин како да им придеме. Благодарам што бевте дел од 360 степени. По паузата е саботажат. Употребата на сложени медицински термини навистина предизвикува мачнина за говорникот кој се обидува да ги интерпретира и тоа пред стручен аудиториум.
Уште понепријатно звучи сознанието дека наместо на дворешниот излет и кожата, локацијата од која потекнуваат сите проблеми, сепак се наоѓа во внатрешноста. На клиниката за гастроентерохепатологија. Како и во минатото, така и денеска на клиниката Македонија со биопсија на политичкиот стомак постојано се диагностицира истата болест. За тој чир кој го оптоварува обштествениот организам не се почитува утврдената диетална програма. Никој не се нафаѓа да интервенира за конечно хирушки да го отстрани, стравувајќи дека при отварањето ќе се покажат сите работи кои желудникот со години не можел да ги свари. Не, не е направена затоа што на многу луѓе кои дошле во допир со предметот ќе ми се предизвикаат страшни непријатности. Тие што не се плашат од никакви непријатности се подготвени секогаш да се понудат себе си да се стават во функција. Целта се разбира не е да придонесат за лекување, туку да се спасат само себе си од бактеријата, која со нивна помош е расширена во телото. И повторно, ако бидат повикани, тие примерно се редат во колоната за ректално туше. Сакам, ако има нешто, вакви работи, треба да контактирате со мене, ако знаете мојот телефон. Шансата нешто да се случи со смена на лекарска екипа, со користење друго мислење до кое би се дошло преку традиционални методи, сепак ја губи смислата кога тие самите се оградуваат од можноста да ја преземат врската да се грижат за здравјето на нацијата, ставајќи ја настрана идејата дека би го предводеле или на кусо би биле дел од новиот конзилиум. Кратко само. Да, ние не сме дел од власта, апсолутно, ни типа имаме намера да бидеме дел од власта. Во таква ситуација останува само подпирањето на еднината на генерациите кои доаѓаат и моќта која ја стекнуваат благодарејќи на своето глобтротерство. Тоа им ги отвара вијугите и му возможува да увидат кои се ризик факторите кои влијаат врз развојот на укус. Значи, јас не сум се родила во овој живот за да сецкам салата и да пијам ракија со мажот дома или да гледам турски серии. Ипак, како што кажав, имам прошетано над 40 држави, имам во цел свет отидено. И на крајот, со оглед дека ваквите ставови само дополнително го дразнат и влијаат, тој да пукне. Може би треба да се подправиме на директни, проверени и успешни методи, без посредници. Последниве две години во земјава има напредок во бројот на предмети решени со медитација. Но ни тоа не е решение. Медитацијата инсистира да се затворат очите. А општ впечаток е дека земјава доволно долго се држи на таков тип анестетици. Потребен е оперативен зафат, а тој е сличен на сонот. Не мора да се памти, ама треба здравје да заврши со будење. Толку за вечерва. Благодарам што бевте со нас. Пријатно.